Националната федерација на фармерите во соработка со Сдруженијето за рурален развој Јавор ги обедени производителките на јувки, фармерките и љубителите на храната за да го прикажат богатото кулинарско наследство на македонските рурални области и да го промовираат производството на производи со додадена вредност. Јувки јадата е енергичен собир каде што луѓето се поврзуваа, споделуваа искуства и создаваа трајни спомени. Беше инспиративно да се биде сведок на зголеменото учество на жените во традицијата на правење јувки. Навистина, ден исполнет со вкусна храна, директни разговори и славење на нашето кулинарско наследство, додаде Жаклина Голчева, председателка на Сдруженијето за рурален развој Јавор, која ги истакна обществениот и забавниот карактер на собирот.